Библиотекарското здружение на Македонија го одржува своето 42-годишно собрание во градската киносала во Македонска каменица на тема „Библиотеките како места за истражувачки и креативни активности“. 12 библиотекари ги претставија нивните трудови. Воедно делегатите од Библиотекарското здружение на Македонија на овогодишното собрание дискутирале и за отворање на локална библиотека во општина Македонска каменица за да ги задоволат читателите во овој град. Библиотекарството во Македонија има национален и локален предзнак. Постои програма за дигитализација која што библиотеките од Македонија се во чекор со глобалните трендови. Теркот на нашето библиотекарство во Македонија веќе ги зазема светските размери, бидејќи ние работиме во електронски систем, каде што сме поврзани во ист систем со Словенија, Србија, Босна и Херцеговина, Црна Гора, Албанија, Бугарија и нашата држава. Значи, работиме во ист систем, тоа е, располагаме со фондови на сите овие држави, библиотеките, негде околу 10 милиони наслови. Тоа е една огромна база која што можеме сите држави да ја користиме во корист на нашите корисници. Секој член во библиотеката во своите градови може да достави барање за набавка на одредена книга од друга држава, а посаканата книга може да ја добие во оригинална форма или копија, сѐ во зависност од договорот со библиотеката.